Почитувани, добар ден, добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Денеска имаме чест и задоволство да разговараме со представник од Обштина Кривогаштани, а тоа е градоначалникот Николче Мискоцки, со кого што ќе преговориме за еден фестивал што наскоро ќе се организира за прв пат во Обштина Кривогаштани и тоа во Кривогаштани. Навистина имаме многу фестивали деновиве кои што се однесуваат или на музиката или на храната, но овој пат во центарот на производството на пиперката, откупот и на преработката во Западна Македонија зборувам, навистина е добро да се знае дека ќе се одржува една таква манифестација. Закажана е за 27 август. Добро ни дојдовте најпрво. Добар ден, добро ви најдов, ви благодарам на вашата покана. Кој беше поводот за организација на ваква манифестација, која што еве се реализира заедно со невладината ЛАК Агролидер, која што организација навистина презема многу настани и реализира одредени идеи, кои што се надеваме дека понатаму ќе прераснат во традиција? Така, за прв пат оваа година, Обштина Кривогаштани организира манифестација, фестивал на пиперката. Поводот е да се направи промоција како на културата и традицијата во нашата општина, така и да се направи промоција на производството на пиперки. Нашата општина е многу позната, не само локално, туку и надвор од нашата држава, по производството на пиперка, црвена капија или народно, како што би се рекло, производство на црвеното злато. Така, точно. И не случајно таму има и многу откупувачи и два преработувачки капацитети кои што полека-полека се развиваат и веќе го преземаат приматот во преработката на пиперката. Оно што сакам да го напоменам на почетокот од разговорот, а луѓето да знаат, како е замислена целата манифестација, во колку часот почнува на 27 август? Така, манифестацијата ќе отпочне од 17 часот, па ќе трае се до 2 часот после полнојч. Значи, ќе се одржи во самиот центар, на площадот во Обштина Кривогаштани, така што ќе имаме голем простор за да примеме многу народ и се надевам дека ќе имаме голема посетеност. Предпоставувам дека заради тоа и тој регионален пат ќе биде запрен, заради тоа што од 17 часот па се до 2 часот ќе мора да се бара и некој алтернативен пат. Така е. Дали ќе има изложувачи кои што ќе ги представуваат своите производи, што е намерата за организација на фестивалот, ќе има ли производители примарни и од откупувачите, па и од оние што преработуваат? Целта на оваа манифестација е да се направи промоција на агросекторот. Значи, ние на самиот ќе имаме околу 20 штандови, каде што ќе бидат изложени наши производители земјоделци и сакаме да направиме промоција на пиперката, затоа што знаеме во Обштина Кривогаштани или скоро во сите населени села се произведува црвената пиперка, куртовата капија, во огромни количини и која што е има огромен бенефит за цела општина. Така што општината ќе направи исто промоција и на поголемите земјоделци, ќе направи промоција на откупувачите кои што се итекако битни во цел овој процес за да се одржи пиперката и на нашите локални преработувачи кои што ги имаме во нашата општина. Одлично. И тоа треба, навистина промоција треба, иако реков се знае дека Обштина Кривогаштани е центар на производство на црвената пиперка, позната како ајварка, но сепак треба да се знае и да се научи и каде да се обратат оние што се заинтересирани да купуваат црвено, злато, убаво, кажавте. Она што се спомнува е дека наводно ќе има и меѓународен карактер, со самото тоа што ќе има и гости од странство, кои се тие, дали можеме да ги најавиме? На Обштина Кривогаштани има подпишано меморандум за соработка со Обштина Лебане, Република Србија, каде што имаме одлична соработка. Обштина Лебане, како и нашата обштина, исто така е земјоделска обштина, која што се занимава со земјоделие. За разлика од кај нас, таму има производство на огромни количини на домат. Исто и тие има традиција на фестивал на домато, каде што ние и наши представници од општината, од локалните фирми, го посетивме тој сајм и зазедоја учество нашите фирми од Обштина Кривогаштани. И се надевам дека
пошто е и најавено дека ќе има исто така излагачи од општина Лебане на нашиот на нашата манифестација. Тоа ќе може и да се продлабочи соработката. Така е. Може ли да се каже кои изведувачи ќе бидат во рамки на забавната програма, бидејќи неофицијално тоа ќе биде забава за сите возрасти? Така е. Можеме да се пофаниме, иако првично може би размислуваме кои шоу како да биде, ќе имаме богата музичко-културно-уметничка програма, каде што на почеток ќе настапи Игор Джамбазов со неговиот бенд, потоа Андријана Јаневска ќе биде, со музичка програма ќе настапи Драган Темелковски Джони, Елена Велевска исто така нашата прилепченка и наши локални изведувачи, тоа е Рубинчо Благадуша и Кико и Тикса Бенд, и ќе имаме и двајца диџеј, диџеј Љубиша и диџеј Ред Робот. Значи буквално за сите генерации. Значи ќе бидеме баш онака комплетно како што треба, со убава забава до покасните ноќни часови. И наводно ќе има исто така и за помладите, значи и за децата, за да можат да присуствуваат и за нив посебна забава. Секако дека ќе има, за дечињата ќе имаме посебна програма, ќе има посебно катче каде што ќе бидат придружувани со од основното училиште Јанче Смугрески и нашата градинка каде што дечињата ќе го следа патот на пиперката, што значи дека ќе има и едукативна и забавна програма за нив. Исто така морам да споменам дека ќе имаме производство на ајвер во самиот момент, значи ќе имаме од берба на пиперка, од печење на чумбина, лупење, пржење, она да добиваме готов производ, што значи дека нашите посетители кои што ќе дојдат порано ќе има таа можност да го пробаат тој ајвер и да вида што значи убав квалитет нашите посетители. Одлично. Ќе биде интересно. Баш така. Уште еднаш да напоменеме, значи 27 август бидете во Кривогаштани, во центарот на Кривогаштани, каде што ќе се организира, ќе се одржи фестивалот на пиперката, за прв пат се одржува. Јас на крајот на разговорот ќе ве запрашам дали тоа значи дека ова е прв чекор кон традиционалното воспоставување на една традиција која што секоја година би се одржувала во овој период од годината во Кривогаштани. Значи, како што спомнавме, ова манифестација за прв пат се одржува во Обштина Кривогаштани, меѓутоа ние како локална самоуправа сакаме ова манифестација да премине во традиција. Затоа што сакаме да се случи тоа, имаме и традиција и култура што сакаме да ја промовираме, исто така сакаме и воедно да го овој фестивал, оваа манифестација и запишеме да го ставиме во мапата на културно-уметнички програми, така што да не има на ниво на држава. И се надевам дека ќе поминеме одлично на оваа манифестација и дека за следна година планираме да го направиме овој фестивал да биде два дена, а следната година да стигнеме до три дена и тогаш сме баш комплет како што треба еден фестивал да личи. И овој фестивал можам слободно да кажам дека ќе биде не само добро за локално ниво, него и за нашиот регион и ќе бидеме препознатливи по овој фестивал. Благодарам господине градоначалниче, ние секако ќе бидеме присутни на манифестацијата. Ќе проследиме се она што ќе се случува таму. Јас се надевам дека она што ви е предвидено и планирано за оваа манифестација да биде збогатена од наредните години, тоа и ќе се случи. А верувам исто така дека ќе има и многу гости, бидејќи потребно е да се одржуваат такви фестивали, фестивали со кои што е веќе можеме да се подружиме, да се забавуваме, но и да научиме нешто во однос на производството на храна. Така е. Јас за на крај би сакал да ги поканам сите ваши гледачи и слушатели да ни дојда на ова манифестација, на овој фестивал, да заедно уживаме во богатата програма, во убавата традиционална храна, пијалаци, нека сите патишта на 27 август водат во Обштина Кривогаштани. Се надевам дека ќе си помина преубаво. Благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата.